21 век. Век на информации. Не секогаш сме задоволни со информацијата која што ни се пласира. Вестите се елитистички, трабански и се секогаш поврзани со политика. А приказната на малиот човек не е никаде представена. Затоа, јас сакам да ја представам приказната на малиот човек на секојдневието. Отава ми ја даде можноста да го направам тоа и да бидам народен репортер.